Добар ден. Кога гледате неделниот пресек на договорите на CFD, договорите на глобалниот финансиски пас. Првите два дена од оваа недела, американскиот долар ги помина во пак. Инвеститорите внимателно ги затвараа своите позиции пред првиот официјален говор на новоизбраниот председател на САД Доналд Трамп, кој говор е закажан за среда. Долар индексот, која мери вредноста на американската валута во однос на група од 6 главни контравалути, порасна околу 4% од изборите во САД. Како последица на растот на оптимизмот кај инвеститорите дека администрацијата на Трамп ќе воведе обемен фискален стимулс, кој би предизвикал раст на инфлацијата и раст на економијата во САД. А сето тоа би довело до забрзано темпо на раст на каматните стапки од страна на федералните резерви. Загриженоста околу тоа дали одцепувањето на Велика Британија од Европската Унија ќе биде тврдо или меко, и натаму врши притисок на британската фунта. Под поимот тврд Брексит се подразбира сценарио во кој Велика Британија нема да има целосен пристап до заедничкиот ЕУ пазар. А како стојат работите, досега ова сценарио е повеќе од известно, што беше сигнализирано од страна на неодамнешните коментари на Тереза Меј, премиерка на Велика Британија. Во меѓувреме, британската фунта падна на најниско ниво во последните 10 недели во однос на американскиот долар. Од друга страна пак, представници на преговарачкиот тим на Европската Унија го изнесоа јасно својот став дека Велика Британија не може да задржи пристап до заедничкиот пазар доколку не обезбеди слободен проток на луѓе и добра. Падот на американскиот долар имаше позитивно влијание врз валутниот пар евро-долар, кој достигна вредност над 1,06, што представуваше нов двомесечен максимум. Австралискиот долар позитивно реагираше на извештајот кој прикажа раст на малопродажбата во Австралија за месец ноември и со тоа ја намали загрижеността околу остриот раст на инфлацијата во производните цени, која скокна на 4,5% за месец ноември. Цената на златото го достигна 6-неделниот максимум во вторник, поддржана од страна на слабењето на американскиот долар. И натаму постојат спекулации за тоа колку пати ќе биде зголемена Фед каматната стапка оваа година и покрај тоа што беше јасно индицирано од страна на Фед дека ќе има 3 зголемувања. Цената на суровата нафта успе умерено да се опорави во вторникот, што следуваше по најголемиот пад во последните 6 недели, а кој се случи во понеделник. До пад на цената на овој енергент дојде поради растот на сомнежи дека членките на ОПЕК на вистина ќе успеат да се придржат до договореното околу намалување на дневното нафтено производство, кое требаше да стапи на сила на почетокот на оваа година. Саудиска Арабија веќе најави дека го имаат намалено своето производство, но сепак се уште е неизвестно дали и другите производители, како на пример Ирак, ќе го следат нивниот пример. Според последните извештаи, Ирак го имаат зголемено извозот на нафта, а за месец февруари Ирак планира и додатно зголемување од северното пристаниште во Басра. Во меѓувреме, во САД бројот на нафтени бушотини порасна 10-та недела поред. Го гледавте неделното движење на договорите на CFD на глобалниот финансиски пазар.